Три убодни рани во грбот, вратот и десната страна од телото, здобил 17 годишниот ученик од Тетовската гимназија. Три негови другари поминале само со лесни телесни повреди. Вака завршила тепачката која денеска нешто после 15 часот и 30 минути се случила во дворот на гимназијата Кирил Пејчинович, каде настава се одвива само на македонски јазик. Според првичните информации од СВР Тетово, физичката пресметка започнала со расправија во дворот на училиштето меѓу две групи. Најверојатно, велат оттаму, се работи за меѓуетничка пресметка. Веднаш по настанот прекината е наставата, а учениците заедно со професорите од безбедносни причини со обезбедување се испратени дома. Како што информира полицијата, три лица се повикани на разговор. Постои сомнение дека директно учествувале во инцидентот. По хоспитализацијата во Тетовската клиничка болница, побарање на родителите, препратено е на Скопска клиника.